Осогово ја уплати котизацијата и заедно со екипите на Работник и Плашковица и во втората полусезона ќе биде дел од Третата лига Исток. Лигата за сега брои осум партиципиенти, откако претходно тоа го сторија уште пет екипи: Слого 1934, Брегалница Делчево, Беласица, Каменица Саса и Здравје Радово. Во план за уплата на средствата од котизацијата е екипата на Чешиново, но за сега никој не може да ги прозре намерите на екипите од Штип. Ниту Баби, ниту Астибо, ниту Карвинци ја уплатиле или пак навестиле дека ќе префрлат средства за котизација, а ист е случајот и со екипите на Рудар и Тркања. Последен рок за уплата на котизацијата е среда, 12 март. Единствено екипите што до тој ден ќе ја платат котизацијата ќе играат во пролетниот дел од првенството, на останатите нема воопшто да им биде дозволено да го продолжат натпреварувањето. Децидни се од Комесаријатот на Третата фудбалска лига Исток. Освен што се игра неатрактивен фудбал, Третата лига станува неинтересна и за клубовите. Билетот за учество од над 1300 евра очигледно е превисоко за нивото на квалитет што го има овој ранг на натпреварување.